Трибина на тема „Мотивирана администрација“ одржа опозицијата во салата на општина Велес, а во организација на Општинската организација на СДСМ. Целта на трибината, велат организаторите, е да се разговара со вработените во државната и јавната администрација, за да се согледаат проблемите и недостатоците и да се изнајде решение за нивно надминување. На Македонија, вели дополнителниот заменик министер во овој ресор, и е потребна мотивирана и подготвена јавна администрација. Искуството говори дека административните службеници, вработените во јавниот и државниот сектор, се соочуваат со партиски притисоци и уцени поттикнати од оваа ненародна власт, а ако кон тоа го додадеме и неможноста за унапредување, доаѓаме до ситуација каде што вработените се демотивирани и повлечени и потиштени. За да се постигне целта, подготвена и мотивирана администрација, велат од СДСМ, потребен е кариерен систем во јавниот сектор. Истиот, вели Кирацовски, мора да биде надвор од партиско-политичките влијанија. Тоа е систем во кој што еден вработен во администрацијата, кој што знае, умее и сака да работи, ќе биде мотивиран преку соодветен надоместок и преку можност да напредува во кариерата, без разлика на неговата партиско-политичка, национална или верска припадност. Токму на таа тема ние денес со велешани ќе разговараме. Од СДСМ со став дека бројот на вработени во јавната администрација не мора да се намали, доколку се направи соодветна реорганизација на постоечкиот кадар.